Слога и Осогово одиграа динамичен, интересен и до крај неизвесен натпревар во рамките на второто коло од Втората фудбалска лига Исток, во кој Виничани на крајот и се радуваа на победата. Единствениот гол беше постигнат од пенал, што го изведе феноменалниот Митров, над кого и беше направен прекршокот во 16-етникот на гостите. Иако главно се играше израмнет натпревар со периоди на доминација на едните и другите, сепак Слога имаше три-четири 100-процентни шанси за гол, а Осогово две, но стрелците немаа свој ден, па мрежите останаа незатресени од игра. Дека во Слога сѐ се врти околу популарниот Гатузо, зборуваат фактите. На првиот натпревар по неговата асистенција беше постигнат голот вреден три бода. Истото се случи и на дуелот против Осогово, кога повторно тој, откако од левокрилна позиција, се префрли на десната страна, продре во 16-етникот, каде изнуди прекршок и доби пенал, кој сигурно го реализираше. Со новите три бода Слога сега е со максимален учинок во првите две кола. Осогово претрпе два пораза и ќе мора да се вади на претстојните натпревари, доколку сака да фати приклучок кон средината на табелата. На другите натпревари, Кит го детони 4:1, Братство Беласица 1:1, Каменица СС Локомотива Тим 1:0, Кожув Победа 0:2 и Слога Осогово 0:1.